Половина милион работници ја напуштиле државата во последните 10 години. Поради лоша политика и алчни газди, сметаат од синдикатот. Со малите плати кои ги зема и невреднување на реалниот труд на работниците доведе до оваа состојба да работниците бараат спас, односно поголема екзистенција и за поголеми плати да одат надвор од државата. И се доведовме во оваа состојба да нема работници. Иако на ова се само упорно реагираше, но работодавачите немаа слух да дадат поголеми плати и со тоа да ги задржат работниците. Сега, кога работници не останаа, синдикатот констатира дека бил во право за целиот изминат период и дека сега е последна шанса колата да се сопре. Додека не се свеснат дека треба да превземат нешто, на друг начин да се организираат и да ги намамат работниците за поголеми плати, тогаш мислам дека и понатаму ќе имаме одбив на работна сила. Но сепак мислам дека непочитувањето на законите ги доведе работниците во една незавидна положба, да имаат некоја несигурност во системот на работење и во државните и во приватните. Од Организацијата на работодавачи не сметаат дека тие се главни виновници, што работниците масовно ја напуштаат државата. Се работи за многу комплексна работа. Значи, висината на платите е една од причините за заменување на младите, но таа висина на плати зависи од технолошката развиеност на самите сектори, значи од структурата на стопанството. Од друга страна, многу млади заменуваат и поради други причини, значи лошата инфраструктура, невладењето на право, партизација на општеството, работа на црно, криминал, мито и корупција и така натаму. Значи проблемот е многу посложен од да се рече само заради газите за минулен странство. Последен повод за недоразбирање е барањето на работодавачите. Тие наместо 30 да плаќаат 15 дена боледување на работниците, бидејќи сметаат дека тоа од нивна страна масовно се злоупотребува со премногу долги и симулирани боледувања.